Брато, имаш проблем. И не е тоа докторот што ти го кажа сношти приватно. Туку не си на Google. Ајде, земи го телефонот, пребарај тоа што го продаваш и ќе видиш дека те нема. Ама, знаеш кој го има? Твојата конкуренција. Не само тоа, дури се покажуваат бизниси што почнале после тебе. А ти си на страна 3, исто како да си невидлив. Ама знаеш што е најтрагично? Ич не е комплицирано. Има само три работи што Google сака да ги види. Прва работа е, треба на твојата веб страна да кажеш точно што правиш. Сега тоа звучи логично, али повеќето луѓе пишуваат: "Ние обезбедуваме иновативни решенија." Појма нема никој што значи тоа. Така треба да кажеш точно што нудиш. Пример, јас сум водоводџија во Скопје. Втора работа е, треба други веб страни да покажува во твојата. Тоа му дава знаење на Google дека ако овие сите го спомнуваа и водоводџијава, сигурно го бидува. Ако не те спомнуваа, тогаш брчка. Трета работа, и најлесното од сите овие, е оптимизиран Google бизнис профил. Полн со рецензии, реални работи, реални услуги. Ова му кажува на Google дека си вистински човек и вистински луѓе зборува за тебе. И тоа е тоа. Тие се трите работи, али огромен број од бизнисиве нема да направи ниту една. Али затоа твојата конкуренција што го дознаа ова лани, веќе ги има сите овие промени, нив телефоните му ѕвона, нив ги бараа клиенти што те всушност барале тебе. И сега ти седиш тука и се пулиш на веб странава твоја и се чудиш што ти не работи. Е, страната добро работи. Луѓево само не може да те најда. Google може да те покаже на твоите клиенти бесплатно. Треба само малце да го потурниш на тој пат. Али затоа направив документ кај што ти кажува точно како да ги направиш сите овие промени, без разлика каков тип на бизнис имаш. Значи, работи за секој. Се што треба да коментираш долу е бизнис и ќе ти го испратам.